се наоѓаме во населеното место Костурино за да ја известиме јавноста дека јавното препратие за комунални дејности Комуналец отпочна со изведба на куќните приклучици во фекалната канализација. Да напоменеме дека со инвестиција на општина Струмица и во населеното место Костурино е изведена целосно изведена примарната и секундарната фекална мрежа. Така да со ова наша активност целосно се заокружува изведбата на фекалната канализација, со што се решава голем проблем на жителите од ова населено место. Така да жителите од населеното место Костурино може да користат фекалната канализација. Интересот за приклучите се е огромен. Судејќи според поднесените барања кои што пристигнаа кај нас, значи имаме некаде Костурино е околу 350 домакинства, ние имаме околу 150 приклучоци. Бидејќи сме на почеток на изведба на приклучоците, имаме околу 10 изведено, така да ако не послужи времето во останатиот во наредниот период ќе имаме интензивно нашите екипи интензивно ќе работат на приклучување на останатите граѓани.